Топлата и лековита вода од Кежовица кај Штип ќе им се нуди на словенички бизнисмени со намера некој од нив да инвестира во дејност која ова природно богатство конечно ќе му ја открие својата вистинска вредност. Конкретно во секторот за геотермална вода и тој така наречениот бањски туризам, така да очекувам дека ќе ги повикаме и нашите бизнисмени кои што се влезени во тој дел, во геотермалниот туризам, и мислам дека во брзо време ќе изнајдеме решение како Штип да го направиме да биде туристичка атракција за бањски или така наречен спа туризам. Колку оваа намера ќе биде успешна, повторно е голем прашалник, бидејќи овие обиди на истата дестинација ги имаше и досега, но сите беа безуспешни. Поради ова, една од најквалитетните лековити води на Балканот и Европа и понатаму останува неискористена. Затоа и намерите на локалната власт и државата е конечно да се најде вистинскиот инвеститор. Па јас мислам дека неправдата направена 80-те години, кога исто така словенечки бизнисмени биле заинтересирани за бањата Кежовица, денес ќе се исправи. Ако ние не сме нашле можност и сили тоа сами да го направиме, најдобро ќе биде за градот да го дадеме на тие што можат да направат. Во моментов и долги години наназад, топлата вода од Кежовица се користи поради топлината, односно како главен ресурс за градската бања.